Се предпоставува дека во Охридскиот басен постоело вода уште пред 10 милиони години, но езерото во оваа форма започнало да се формира пред околу 2 милиона години. Тоа е долго околу 30 километри, широко речиси 15 километри и се протега на околу 360 квадратни километри. Но оваа релативно мала површина живеат околу 1200 видови животни и растенија, од кои над 200 се ендемични. Затоа, Охридско е веројатно најразновидното езеро во светот и представува екосистем од глобално значење, кој овозможува преживување на реликтни видови. Составен дел од Охридско езеро е и Студенчишкото блато. Блатото има голема вредност за езерото, зашто е негов природен филтер и ја одржува чистотата на водата. Тоа е мрестилиште и за солниште за риби. Овде обстојуваат ендемични растенија и живеат различни видови птици. Меѓу најголемите површински извори на Охридско езеро се оние на Свети Наум. Водата доаѓа од Преспанско езеро, кое е повисоко за 100 метри и излегува од вировитите спили во подножието на планината Галичица. Најпрвин, водата се собира во езерце, а потоа, преку реката Црндрим, се влева во Охридско езеро. Изворите влијаат да се одржува водната рамнотежа и температурата во езерото, и тоа да се снабдува со кислород, но исто така, овде живеат повеќе ендемични видови. Импресивниот планински појас и карпите меѓу градиште и љубаништа на Охридско езеро се строго заштитени подрачја. Овие делови од езерското крајбрежје спаѓаат под Националниот парк Галичица, кој е нераскинлив дел од екосистемот на езерото. Развојот на црковниот живот долж бреговите на Охридско езеро сведочи за значењето на овој регион како верски и културен центар низ вековите. Во Охридско се евидентирани над 2500 квадратни метри фрески и повеќе од 800 икони, а црквите кај Канео и на Плаошник предничат во уметничките достигнувања. Овде се обновува и првиот словенски универзитет на Балканот. Стариот град Охрид има автентична градска архитектура, која датира од античкиот град Лихнидос. Поради ова, Охридско езеро и неговата околина УНЕСКО ги прогласи за природно и културно светско наследство во 1980 година.